Последно линковско вклучување во Македонија на утро, повестите во 9 часот, колешката Анита Никушева Јованчев во општината Аеродром. Имаме неколку теми во фокусот, за кои што утрово ќе разговараме со градоначалникот Дејан Митевски. Анита, доколку се гледаме и слушаме, добро утро. Добро утро, поздрав до вас и до нашите гледачи. Се наоѓаме на територија на општина Аеродром, но повеќе теми на кои што ќе разговараме со првиот човек на општината, градоначалникот Дејан Митевски. Добро утро, како слутрово? Добро утро, благодарам на поканата. Поздрав до гледачите на Македонската телевизија. Се наоѓаме пред едно од најстарите основни општински училишта Блажа Куневски, кое што во моментот се доградува, што значи подобри услови за сите ученици. Да, една капитална инвестиција која што ја реализираме во текот на овој мандат со поддршка на владата на Република Македонија, инвестиција од 200 милиони денари со која што учениците на училиштето ќе добијат нови 18 училници, нова аула, нова кујна, лифт за движење на лица со попреченост и секако подобри услови за сите ученици кои што ќе го користат ова училиште, имајќи предвид дека од година во година бројот на запишани ученици во училиштето е се поголем. Кога се очекува конечно да биде готово училиште? Согласно договорот, рокот за завршување на градежните работи изнесува 18 месеци, меѓутоа во разговор со изведувачите очекувам дека во рокот 12 месеци, односно до почетокот на следна учебна година би биле завршени градежните работи. Да, мора да споменеме дека учениците до 5 одделени имаат настава тука, останатите училишта се, ученици так. Се во друго училиште, меѓутоа наставата се одвива непречено. Така, учениците до 5 одделени кои што се запишани во Блаже Конески, наставата ја следат тука во училиштето Блаже Конески, а учениците од 6 до 9 одделени, односно оние во предметна настава, наставата ја следат во училиштето Браќа Милодиновци. Тоа беше едно решение кое што беше неопходно поради тоа што еден дел од училиштето се отстрани и немаше доволно ученици каде што може да ја изведуваат наставата. Секогаш недостасува дополнителен број на капацитети, ќе ги споменам и градинките, дополнително и нови училишта, можеби доградба како и во ово основно училиште, каде се работи во моментов? Да, во моментов покрај тоа што се работи доградбата на ово основно училиште, работиме на проектирање на нови капацитети, на нови градинки и училишта. Исто така се врши доградба на уште една градинка во непосредна близина во Стар Аеродром, каде што ќе го зголемиме капацитетот за околу 200 дечиња дополнителни. Работиме проекти во текот на следната година со поддршка на владата. Планираме да отпочнеме со доградба на уште едно основно училиште, Гоце Делчев во Горно Лисиче и изградба на една комплетна нова детска градинка, со што во многу би ги намалиле, односно би ги зголемиле капацитетите, да би ги намалиле листите на чекање за упис на дечиња. Нова спортска сала и во Нова спортска сала во Долно Лисиче, да, тоа е еден проект кој што ќе се реализира со поддршка на Министерката за образование Весна Јаневска, за што сме искрено благодарни. Тоа е единствена спортска сала ќе биде. До сега населеното место Долно Лисиче нема спортска сала каде што дечињата ќе можат да посетуваат настава по физичко образование, така што ќе биде еден значаен проект за жителите од овој дел на општината. Аеродром е спортска општина, се вложува и во спортот и во младите генерации. Така, Аеродром можам слободно да кажам дека е најспортската општина во Скопје па и во Република Македонија, покрај тоа што го имаме кошаркарскиот клуб МЗ-та, кој што оваа година повторно отвори и младинската школа, каде што многу дечиња се вклучени во системот на тренирање и надпревари. Аеродром е домаќин и на младинската школа на фудбалскиот клуб Вардар, кој што исто така гордост на Скопје, можам слободно да кажам, и на Македонија. Покрај нив функционираат на територија на Аеродром голем број на останати кошаркарски, фудбалски, ракометни, одбекарски школи, меѓутоа и школи во, односно клубови во боречки спортови, така што голем број на дечиња, малтене сите се опфатени во еден систем на тренинзи и надпревари, со што се подкрива спортскиот дух. Да го споменам и проектот Clean Air Drone, кој што е актуелен во Аеродром. Так. Аеродром се разбира изделена општина која што секогаш или на страната на чистата животна средина. Да, ова е еден пионерски проект кој што го спроведуваме заедно со поддршка од Европската унија и од Швајцарската амбасада, проект кој што опфаќа набавка на вендинг машини за рециклирање на пластика и алуминиум. Такви машини се набавени, се поставени во основните училишта. Дополнително сите ученици добија вреќички за селекција на отпад и се обидуваме на тој начин преку учениците да ги поттикнеме аеродромци да прават селекција на отпад и токму затоа зборувам дека е пионерски проект. Опфатени се повеќе од 10.000 семејства кои што се вклучени во системот на селекција на отпад преку учениците и наставниците.
и се надевам дека за многу скоро време овој проект ќе покаже резултати, односно ќе имаме намалена количина на отпад од пластика и алуминиум, а истата таа преку овластени постапувачи, односно собирачи на отпад, ќе биде собрана и рециклирана на начин како што е пропишано. Изминатиот викенд заедно со граѓаните кои што работат на одржување на хигиената во општината бевте на терен и вие работевте заедно со нив, и можеби аеродромци се изненадија дека градоначалникот е се поблиску до нив, па и тоа исто како нив е на терен постојано. Тоа е една од работите или задачите на градоначалникот, да биде постојано со луѓето и постојано на терен. Имавме точно една акција со сезонските работници кои што општина Аеродром ги ангажира за одржување на хигиената, за косење, односно одржување на зелените површини. Целта на оваа акција беше да се прикаже нивната акција и колку тие секојдневно се трудат за одржување на хигиената, и покрај тоа што немаме поддршка и помош од градските предпријатија, општина Аеродром ангажира повеќе од 100 луѓе секојдневно кои што се грижат за хигиената и предонесува за почиста општина. И во стариот дел на аеродром постојано се гради, тука и се наоѓаме, урбанистички хаос на секаде, како ќе се реши овој проблем? Да, овој дел на аеродром може би е најгусто населениот дел на аеродром, но и на Скопје. Се изградија премногу објекти за домување, за жал во минатото инфраструктурата, односно потребната инфраструктура, не го пратеше развојот на објектите за домување. Не говорам само за инфраструктура, аспект на улици, водоводи и канализација, туку инфраструктура како и училишта и градинки. Во момента во многу е намалена изградбата на нови објекти во овој дел на аеродром, и затоа како општини, како општинска администрација сме посветени да создадеме подобри услови, односно да ја градиме инфраструктурата во овој дел на аеродром која што е неопходна, како што е доградба на училиштето Блаже Конески, доградба на една детска градинка и проектирање на нови капацитети кои што во наредниот период ќе бидат реализирани. И за крај, бидејќи се наоѓаме во близина на училиштето, тука и една од најфреквентните можеби улици Франјо Клус, така, која што некако остана подзаборавена. Да, улицата Франјо Клус е една улица која што е во катастрофална состојба, можам да кажам, но за жал не е во надлежност на општина Аеродром, истата е во надлежност на градот Скопје. Како општина во овој дел веќе изработивме проекти и аплициравме до владата за реконструкција на улица Анастас Митрев во Мичурин, ќе се реконструира улицата Симеон Кавракиров, улицата Милан Зечар, и сето тоа се улици во надлежност на општина Аеродром. Улицата Франјо Клус не е во надлежност на општина Аеродром, како општина не можеме да ја реконструираме, и затоа би искористил оваа прилика да апелирам и до градот Скопје за да што поскоро направи реконструкција на улица. Да, се надевам дека и овој дел ќе биде урбан како и секој во аеродром. Благодарам на одвенето. Благодарам и на вас. Студио. Благодариме. Анита Никушева Јованчев беше ова со последното линковско вклучување за денеска. Ние продолжуваме со тема туризам.